Заврши откупот за извоз на јагниња. Сточарите и годинава незадоволни од цената. Надежта дека Европа ќе го плати квалитетното македонско јагне падна во вода. Продадеа сама ниска цена, мислам. 130 беше. 130 или 140 на јагниња. Ама што едно литро патлиџање френка што го викат 100 динара. Во месо е. Цената на јагнињата кои завршија на европските трпези за годинешниот католички Великден е полоша и од ланската. Лани дадени ги 180 денара, а ова година 150. А големи трошкови имаме, а цената е многу мала. Не сте задоволни од овај никако? Не сме. Ова е разочарувачки за сточарите од Истокот, зашто годинава интерес за македонското јагне имаше најмногу во последните неколку години. Имат потражња за јагнето, доволно. Хрватска највише дека потражња имало. Знае се дека нашето јагне, македонско јагне е со бренд више и еколошко јагне. Токму лошата цена и големите трошоци се едно од главните причини за намалување на сточниот фонд на Истокот. Последниве неколку години, речиси половина од сточарите кренаа раце од трлата, зашто крајната математика не им оди во корист. Храна е скапа, а оно е неплатено, уопште не се платени. Мислим, према другите артикли што се продукти. Не се исплаќат да се одгледуваат. Моментално, Бога ми, ако се стави под калем, нема. Нешто умре, нешто дое разболе се, дое вакцинира, по него умре. Чисто, жив боле се што викат од тоа. Намалувањето на сточниот фонд беше причина за намалување на извезените количини јагнешко. Имено годинава на европскиот пазар завршиле околу 6000 јагниња од регионот. Речиси половина, се уште се во трлата.